Преку квалитетни спортски надпревари, настапи на македонските репрезентации се чувствува моќта на спортот и неговото влијание во општеството. Со спортот се рекреираме, со спортот навиваме, со него такуваме, со него и се разумаме. Она што е сигурно е дека мораме да продолжиме да инвестираме во нови спортски терени. Се со се, сите наши граѓани, особено помладите, имаат истински место, каде ќе го практикува спортот. Му се заблагодари на градоначалникот Алески за поддршката што општината ја дава на владините и заедничките проекти. Еве, завршува еден голем циклус на ветени проекти во спортот. Процесот на децентрализација ја засили општината Битола и со максимална поддршка на владата на Република Македонија, на вистина, Битола може да се похвали со исклучителни резултати. Потоа на терен тој и Кралев шутираа неколку топки, а со Талески одигра партија пинг-понг. Новата училишна спортска сала во Обштинското средно медицинско училиште Доктор Јован Калаузи е на површина од 1300 квадратни метри и трибина за 400 гледачи. Предходно беа во посета на двете нови лаборатории на Техничкиот факултет во Битола. Две лаборатории, лабораторија за сообраќај и транспорт и лабораторија за јазици. Лабораторијата за сообраќај и транспорт навистина е многу актуелна, конкретно за нашиот факултет. Голем број на студенти, воедно и академски кадар, ќе ја користат, како за симулација на сообраќајни незгоди, така во однос на проектирање и изработка на докторски дисертации од областта на сообраќајот и транспортот. Годинава пак на Техничкиот факултет, Министерството во мирување го стави сообраќајниот смер, каде немаше запишување на бруцоши. Студијските програми не се затворени, значи јас тоа го потенцирав неколку пати во јавноста, значи една година се ставени во мирување, што значи дека согласно барањата и согласно потребите на пазарот на труд, веќе од следната година разговараме со деканката, значи како тие истите може да бидат повторно ставени во функција. Министерот Кралев негираше дека за сметка на битолскиот се форсирал универзитетот во Штип.